Satnam! Jaz sem Haripakur Kristina, ki podgotвиме, ki naučime kako da podgotвуваме чапати от тиква и овесно брашно. Ако ја знаеме основната рецепта за чапати, тогаш ќе ни биде ептен лесно да направиме вариации на чапати. Комбинациите се колку што има мешанки, житарки, толку има комбинации на чапати. Колку што има зачини што може да се стави, толку има вариации на чапати. Чапатите, основна рецепта е брашно и вода. Се замесува, се прават топчиња, се развлекуваат со сукало или со рака и се печат на нелепливо суво тавче или тавче премачкано со гипутер. Денеска ќе направиме интересна комбинација, прекрасна и солена и блага варијанта е одлична. Тиква и овесно брашно. За овесно брашно не купив овесно брашно, туку од овесни снегулки сомелев во блендер и добив овесно брашно. Тиквата претходно е готвена и изгмечена. Готви ја како што сакаш и донеси ја во некоја состојба на пире. Деловите се 1:1. Колку тиква, толку овес. Сготвената тиква ја мешаме со овесното брашно да добиеме мека смеса, мека како за лепче. Таква густина ни треба. Од која ќе биде готова, правиме топчиња, го развлекуваме топчето и го печеме на нелепливо тавче. Убаво е при рака да си оставиш од брашното, важно е да не ти се лепа додека ги расукуваш, бидејќи за разлика од другите брашна, кога се со овес, не се толку хомогени и лесно се кршливи. Но еднаш кога ќе го стекнеш искуството, ќе научиш како да не ти се кршат и ќе можеш се поспретно да ги правиш. Еве да погледнеме, јас веќе ја направив смесата да ми биде подготвена. Овде имам, оставив за да презентирам. Еве го топчето, еве ни ги готовите. Ова се уште не печени, спремни ми се за да ги печам. Само ги развлекувам. Можеш и поголеми, може помали, навистина индивидуално. Некогаш правам малецки и ги печам на хартија за печење во релна, кога не ми се стои над нив. И така се исто вкусни, со тоа што повеќе се во изгледот како колачиња, отколку како чапати. Тоа е тоа. Зачини користи по желба, не мора зачин, но и може. Јас ставив цимет, џумбир, фенел, коријандер, куркума, можеш малку ванила ако сакаш благи. И еве ги да видиме како се печат. Ако имаш поголемо тавче, може и по 2-3. Овие што се помали, еве веќе е готова, која ќе фати убава златна боја. Тие се готови. Еве ванувата ќе ставиме. Штом фати убава боја, веќе е готова, златна боја. На средна температура, не сакаме да ни изгорат. И штом ќе биде од едната страна, ги превртуваме од другата. Ете толку е едноставно и лесно. Ги служиме како сакаме, ги јадеме со гипутер или со зеленчук, или ги јадеме за доручек само со масленце, навистина се
има богат, прекрасен вкус. Може да експериментираш со други брашна кои да ти одговара. Ова е ист дел на варена тиква со ист дел на овесно брашно. Ја тиквата не ја варам во вода, туку едноставно со дебело дно тенџере ја оставам да умекне сама, додека комплетно не стане мека. Дури уште додека е врела можеш да ја измешаш со овесното брашно и ќе биде одлична. Со чорба е исто вкусно ова чапати, чорба од спана ег зелена, може да се мака внатре, навистина има разни опции за подготовка и за прислужување. Направи ги овие палачинки, не се палачинки правевме во минатата рецепта. Ова е чапати, рамно лепче, направи ги. Тоа сакав да кажам, може малце сода бикарбона ако сакаш да ставиш и не мора. И пиши ни како ти излегува и како ти се допаѓаат. Сатнам!